Сдруженијето ВМРО ДПМН Албанија во Тирана. Особена чест ги представува присуството на нашиот премиер, професор доктор Христијан Мицкоски. Вистински лидер и непоколеблив поддржувач на македонската заедница во Албанија. Денеска заедно славиме нова страница во заеднувањето на нашата македонска присутност. Сега, со големо задоволство, ќе го слушнеме говорот на председателката на ВМРО ДПМН Албанија, господја Елена Симоновска, која ќе ја представи визијата на годината за развој. Почитувам генерален секретар на ВМРО ДПМН, господин Ѓорѓе Сајковски. Почитувана координаторка Лилијана Василевска. Почитувани драги мои македонци и македонки од Албанија. Почитувани пријатели и гости. Денес стоиме обединети пред една нова страница од нашата заедничка историја. Со огромна чест и длабока емоција го отвараме Македонското здружение во Албанија. ВМРО ДПМН Албанија. Дом кој ќе биде силата, гласот и срцето на сите македонци што живеат во овие простори. Нашата мисија е јасна: да го зачуваме и унапредиме македонскиот идентитет, да го негуваме јазикот и културата, да ги обединиме нашите луѓе каде и да живеат, создавајќи платформа која ќе не поврзува. Да бидеме едно семејство, македонско по дух, силно по корени, гордо по традиција. Особена благодарност сакам да изразам до председателот на владата на Република Македонија и председател на ВМРО ДПМН господин Христијан Мицкоски за неговата искрена подадена рака, за неговата несебична поддршка, што ја дава во зачувувањето, унапредувањето и промовирањето на нашето национално богатство. И искажувам посебна благодарност на признанието што ни го укажува денес со неговото присуство. Тоа за нас не е само протокол, тоа е символ на заедништво. Символ дека Македонија не заборава никого, дека секој македонец, без оглед на границите, е дел од едно исто национално дело. Ке работиме рака под рака со институциите во Македонија и Албанија. Нашиот приоритет е јасен: соживот, разбирање, почитување и градење мостови. Длабока благодарност оди до сите македонски активисти кои со својата работа низ годините ја чуваа и градеа македонската идеја. Меѓу нив издвоено место заслужува Едмон Темелков за неговата посветеност и долгогодишна борба за македонската кауза. Македонците во Албанија секогаш биле вредни, достоинствени луѓе, кои придонесе фундаментот, сршта на македонизмот е македонскиот корен, кој што, како велат, колку и да се обидуваш да го газиш, да го ништиш, тој сепак ќе најде начин да издржи и повторно да се подигне, колку и да го негираш, колку и да мислиш дека
ќе му направи штета, тој повторно некаде ќе изникне. И мене ми е драго што денес сте тука во Тирана, сите ние во оваа постоја сме свесни за тој наш автентичен, вековен македонски корен и наш вековен македонски идентитет. Ви благодарам што, како што можам да забележам, македонскиот јазик се негува, македонскиот јазик се чува и тоа е оно кој што мене посебно ми импресионира ова вечер дека во Тирана. Сакам да ви кажам дека изготвам порака дека ова влада која што јас се предводам има за цел да го негува, да го љуби и да го штити македонскиот идентитет. Бидејќи семејството се негува, семејството се љуби и семејството се штити. А нашето македонско семејство не е многу големо. Има многу побројни народи од македонскиот народ. Но ова е семејство кое што е полно со храброст, полно со гордост, полно со емоција и убеден сум дека ова наше семејство како ќе јакне трговината, пред се економски, така ќе станува побројно, не само во регионот, туку и насекаде во светот. Тоа е нашата цел како влада. Најпрви, после оние тешки години од претходната влада на уништување на нашата татковина, да застанеме на нозе, да истресеме правта од нашите рамења, да ги засукаме ракавите и да работиме и да покажеме дека најпрви на Балканот ќе бидеме најбогатата држава, а потоа ќе конкурираме и на богатите европски држави. Со тоа ќе бидеме столб на македонците насекаде во светот, дека имаат држава која што е нивна татковина и дека со отворени раце ги чека да дојдат дома и да бидат заедно со македонците во Македонија. Ова би го кажувам и на вас, македонците во Албанија. Македонија мора да биде гигант на Балканот и покрај тоа што можеби како народ сме можеби и најмалубројни или едни од најмалубројните во регионот и во Европа, но со големо срце, со честна мисла и со јасна визија каде треба да стигнеме. Како влада, јас ви ветувам и ви уверувам дека тоа ќе го направиме. Да не се грижите. Неколку реченици да кажем. Владина организација, за жал, нашите браќа од Пиринскиот дел македонци кои што живеат таму со векови, со генерации, не може да зборуваат слободно во 21. век, во слободната Европа, за својот македонски идентитет, за својот македонски јазик и за својата македонска посебност. Што ние сме трпели вредни и умни. И ќе дојдеме до крајната цел. Дали сега или во периодот кој што следи. Јас ви уверувам дека ние ќе дојдеме до таа цел и ќе оствариме таа цел. И тоа е сонот на многу македонски генерации кои што за жал денеска не се помеѓу нас. Тој сон ние ќе го оствариме на македонците во регионот и на секаде во светот бидат обединети и да бидат заедно. Јас тоа ви говорам. Мора да имаме културно обединување на македонците во регионот. Тоа е нашиот сон, тоа е нашата визија. Да ги почитуваме земите во кои што се наоѓаме, и истовремено да сме културно обединети во вакви македонски земјици, во вакви македонски средини, кои што ќе го пренесат ова кој што ние денес зборуваме на оние генерации кои што следат. Генерациите кои што следат се есенцијата на постоење на македонскиот корен. Затоа ни се потребни многу македончиња кои што ќе можат да го живеат тоа за кое што ние денеска зборуваме. И се потребни многу брачни заедници кои што ги имаат македонците не само во Албанија, туку насекаде во светот, многу македончиња кои што ќе се родат и ќе го продолжат ова кое што ние денеска го зборуваме. Сосема на крај, дозволете ми, драги луѓе, да ви се заблагодарам на овој навистина превод прием, да се заблагодарам на ова што денеска тука го имаме и сметете дека мојата подршка не само сега, туку и година ќе биде безусловна и ќе имате секогаш, се додека се бориме сите заедно честно и искрено за нашиот македонски идентитет. Ви благодарам.
Во знак на голема благодарност за неговата постојана поддршка, председателката Елена Симоновска ќе му врачи благодарница на премиерот. Во знак на благата благодарност за вашата несебична поддршка и посветеност во македонска Албанија, ми представува чест да ја врачам ова благодарница. Благодарам. Ви благодариме што бевте дел од овој настан. Заедно продолжуваме со обединување и развој на македонската заедница. По официјалниот дел ве покануваме на коктел и кетеринг, каде ќе имаме можност да размениме идеи и да зацврстиме нашата соработа. So erleben das abgefahren.